Фудбалскиот клуб Брегалница потпиша договор за соработка со Центарот за едукација и менаџмент ЦЕМС. Овај договор е можност фудбалерите на Брегалница да се едуцираат и усовршуваат за поуспешни натамошни пласмани. Потпишавме договор за соработка со фудбалскиот клуб Брегалница. Ова е за мене еден свечен момент, бидејќи едно време бев и дел од спортските структури во клубот, клуб со голема традиција кој што дал многу фудбалери во Република Македонија, кој е расадник на млади таленти и секако на спортски работници, и нашата цел на центарот е да ги афирмира и да ги поддржува сите тие клубови со традиција и со визија за иднината. Посебно сме горди што ќе можеме преку соработката со Факултетот за спорт и физичко образование да ги едуцираме членовите на младинската школа на фудбалскиот клуб Брегалница во делот на нивната стручна наградба и оние теми кои што ќе им значат за развој на нивните кариери. Исто така и маркетиншки ќе помогнеме да се афирмира клубот во делот на организација на турнири во младинските категории, но и очекуваме првата екипа на Брегалница, што била гордост на овој град, да влезе во првата лига и да постигнува резултати и да го добие местото кое што го заслужува во македонскиот фудбал. Ќе дадеме сѐ од себе со членовите на Советот на ЦЕМС, кои што се истакнати македонски спортисти, исто така и практично на тие настани што ќе ги организираме, и секако со поддршка на градот Штип и сите спортски работници апелираме да ни дадат поддршка и да излезат во пресрет, затоа што ова се работи за афирмација на идните генерации кои треба да бидат гордост на овој клуб. Директорот на фудбалскиот клуб Брегалница Елмир Мандак задоволен од тоа што фудбалерите на Брегалница заедно со ЦЕМС ќе се едуцираат за да можат да бидат на врвот во спортот. Еден чекор напред одиме и со клубот и со сите млади категории, почнувајќи, бидејќи има кој да ги советува тие млади категории, сите членови на Советот на ЦЕМС се едни познати спортски имиња со големи резултати кои ја претставуваат нашата држава, односно ја претставувале. Мислам дека нашите млади категории ќе научат многу од овие, заедно со поддршка од нив и ние ќе гледаме клубот да го подигнеме на едно многу повисоко ниво, нормално првиот тим во првата лига, а да произлегуваат едни млади таленти фудбалери од младинската школа на Брегалница, кои ќе бидат и репрезентативци на нашата држава. На денешната пресконференција исто така беше посочен и планот за едукација на фудбалерите за идниот период.